Денеска во Кавадаци беше промовирана книгата «Футболски хулиганизам» на авторите професор доктор Иван Анастасовски и професор доктор Лазар Нанев. Се работи за обемна студија која говори за спортската димензија преку социолошките аспекти на навивањето и правото кое го санкционира таквото однесување на спортските манифестации и надпревари кај нас. Се анализираат таквите состојби во Македонија преку криминолошките и казнено-правните аспекти, односно какво е влијанието на правото во санкционирањето на девијантните појави. Ова книга дава одговор на прашањето како да се справиме со однесувањето на спортските терени, каде Македонија во глобални рамки за жал зазема висока позиција. Инаку за самата книга од свој аспект говорија и промоторите, рецензенти на ова дело, професор доктор Ленче Алексовска-Величковска и професор доктор Татјана Стојановска-Иванова. Промоцијата се одржа во центарот на градот, во Централ бар в Кавадарци, каде беа собрани голем број на љубители, спортски работници, колеги и представници на јавниот и културниот живот на општина Кавадарци. Никако насловот на оваа книга, «Футболски хулиганизам», дава една порака во зависност од тоа како читателот ќе ја доживе. Кога ќе почнете да ја читате, веднаш ќе се соочите со историјата што значи хулиганизам. Многу често споменува на тема кај нас, меѓутоа откако ќе се случат настаните. И тие секогаш носат последици кои што најчесто завршуваат и со жртви. И жртвите најчесто се една популација, деца, адолесенти, кои што најверојатно се воведени во некои приказни од различни аспекти на обшественото живење. Авторите порачуваат дека спортот треба да се развива во една силна држава, каде што ќе има добра економија, каде што ќе има деца, кое што ќе потикне да бидеме здрава нација. И следната порака која што дават авторите е всушност превенцијата. Знаеме дека ова се случува, има одредени законски мерки, затоа се и тука двајцата автори, да дадат дел од тоа што значи спортот, а сето тоа да биде покриено од законска и правна регулатива и најважно се да се почитува. Оној што ќе направи такво нешто, кој што одстапува од нормалното однесување, како агресивно однесување и насилство, навистина мора да биде казнет. Но авторите сакаат да дадат сега една нова порака, една нова светла точка во спортот, а тоа сите ние високообразовни или воопшто образовни институции мораме да направиме превенција кај сите дечиња, уште кога ќе се родат од најмала возраст, да се развива оваа спортска култура, спортски навики, да ги научиме што значи спортски надпревар, како да навиваат, да ги научиме како да се справат со поразите, како да се справат со победите и се она што носи спортот. Во спротивно, ако тоа не го направиме ние и семејството секако, како една основна единица и подкреба за создавање на личноста, секако дека може да ги земат сите оние негативни тенденции кои што се случуваат во едно општество. Така да пораката е јасна. Повеќе да спортуваме, да ги потикнеме децата, да се развиваат низ оние пропишаните олимписки вредности, како што се самодоверба, поставување на цел, упорност, верба во себе, верба во тимот и само така може да се оди напред. Ова за мене и сигурно за вас е едно големо дело кој што носат пораки, големи пораки. Значи, подобро да имаме превенција, кое што уште веднаш треба да се почне, секаде во секоја сфера, да се научиме, а кога ова веќе ќе се случи, навистина е многу тешко да го абсорбираме и како луѓе кои што сме директно поврзани, а и како нација. Тоа е едно од најспецифичните социолошки феномени. Феномени за кои што верувате дека социолошката фела на своите трибини, оваа тема е издигната на ниво на пиедестал на најзначајни, бидејќи насилството и агресијата во спортот, расизмот, хулиганизмот, се нешто што не се продукција само на 21-виот век. Но оно што е чудно е што и за тоа се дебатира. Како во ерата на глобализација, во ерата на развој на современијето, во ерата на развој на научната и технолошка револуција, ние овие проблеми и феномени од типот на насилство, агресија и хулиганизам, не само што не го губат здивот со современијето, напротив, се повеќе се етаблираат. И затоа треба и текако научни поручувања. Токму и во предговорот имам напишано јасно за оваа книга,
Затоа и незината научна големина, токму затоа што меѓу првите книги, не само во Македонија, туку и во регионот, која што го опфаќа хулиганизмот од сите аспекти. Спортскиот хулиганизам, но и велам како посебен социолошки феномен. Од друга страна и пионерски обид на самите автори, прв па да направат некој вакво дело, кој што, како што кажа дека почитуваната деканка, на вистина ќе остави белег. Мен ја само би сакал нешто да искоментирам, да додадам, ајде, ако, да се земам такво право. Ја би бил најстречен како човек заедно с ова екипата и уште не има, кои работиме на оваа проблематика долги години. Долгорочно, да. Се обидуваме да на некако ставиме крај. Многу е тешко, верувајте, да бидам искрен и отворен. Меѓутоа, ја би бил најстречен како човек кој работи во оваа област, ако ние, како што сме денеска овде, еден ден, да сме живи и здрави, се најдеме на некој фудбалски надпревар заедно. Ние да бидеме публиката која ќе ги бодри нашите два фудбалски тима. Односно, ако сакате поинаку да ги потиснеме тие кои доаѓаат само да му штетат на фудбалот и на спортот. Е са, тоа треба да го успееме. Тоа би била некоја условно моја порака. Тоа треба да го успееме, кон тоа треба да се стремиме. Ние сите да бидеме дел од еден фудбалски амбиент. И верувате, фудбалот може да има и подобар квалитет и подобар резултат. Оти сме искрени, честни и сакаме да му помогнеме. Од тој аспект, да се надоврзам. Денеска никој од нас не беше да биде тука. Мислам, вие ке си бевте тука, како домакин има градот. Да не беше нашиот драг пријател, другар, колега, коавтор, ето срези, господинот Лазар Нанев. Книгата вели «Футболски хулиганизам». Кој е спојот спортот и правото? Каква врска има, нели, хулиганизмот со правото? Најмногу. Спортската димензија, која што ја обработува мојот колега преку социолошките аспекти, имат едно исклучително влијание во делот на однесувањето и самите надевијации кои што се појуваат, меѓутоа од другата страна, правото кое што го санкционира таквото такното однесување. И ние најдовме навистина еден исклучителен спој во кој што спортската норма во делот на последиците кои што произлегуваат од таквото однесување на спортските манифестации, да го анализираме преку криминолошките и казненоправните аспекти кои што произлегуваат од таквите настани. И тоа е навистина една, би рекол, публикација која што ќе одговори на огромен број на прашања, а тоа е клучното прашање како во Република Македонија во овој момент да се справиме, би рекол, со ова исклучително однесување кое што за жал Република Македонија врз основа на истражувањата ја рангира на висока позиција во рамките на европските позиции и на појавата кое што се јавува. Се надевам дека ова книжка која што ќе добиете, ова публикација книга, и вам ќе ви помогне, нели, како едно добро четиво, барем за оние кои што не се занимаваат со спортот и правото, да ги добијат клучните сознанија, меѓутоа и во делот на самите научни институции, меѓутоа и на другите институции кои што се занимаваат со оваа област, да им помогне во делот на идентификувањето на основните поимови, во делот на хулиганизмот, меѓутоа и на превенцијата и спречувањето од оваа појава.